Што ми пријатели? Што сакаш, бе, ти се? Ало? Ниџо, шо преш, брат? Е, брат, ништо, бе, да пишам едно ливче, бразилци од едно до два да ги пуштам у хладилници. Брат, шо ти беше, бе, вчера у кафана, бе? Збор не кажа, отсутен, та не се дешава нешто? Абе, шо ми беше, брат? Не можам од глава да го извадам, цело време го мислам. За ова со оваа маженава што се гледам. Не можам, многу ми е жал за сопругов нејзин. Чекај, ти му ја однади жената и жал ти е за него. Абе, да, ама, знаеш, не сум ја звер, не сум говедо, јас имам чувства. Са човекот цело време е на работа, плаќа сметки дома, се грижи за куќа, за деца, а оваа со мене цело време на вечери, ќе дојде дома кај мене вино, мезиња, серии и што да ти кажам? О, брат, ти си швале, шо ти е, болен си? Абе, види, види, си имам, брат, и ја принципи, значи, ја не сакам да им го расипам бракот, плюс она вика многу убав брак си има. Брат, ама знаеш дека веќе им го расипуваш, така? Нема врска, тоа ја си пазам, знаеш, се гледаме само кога си е на работа, он нема врска, него, знаеш, жал ми е и за децава, и нив ги мислам сега. Овој мисли дека цело време се кај баба им, пошто она го лаже дека ги шета у парк, а децава греат, а дремат таму. Брато, ти си катастрофа. Абе, ај, знаеш, нема врска, ја тој викам и нејзе, викам, слушај, ма, викам, јас некако и ви помагам ова, знаеш, пошто нема, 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 ама и ги чувам децана. Дур се тушира она, да. И, знаеш, и малиов многу ме засака, пошто и он за Юнајтед е. Му викам, абе, викам, мали, учи школа, викам, да не бидеш као татко ти, ми. А зашо, брат, као татко му? Па зашто, о глуп? Зашто? За да не работиш цел ден у канцеларија, некој друг да ти ја шета жената. Е, да. Бате ли, брат, се нервирам, дај, ќе ми почнат бразилци, ајде да пишам ливчево, па ќе се видиме. Ајде, ајде, слушам. Ајде, ајде, чао.